Но време е повторно за гости и нашата Ирена веќе си ја пречека и втората гостинка, која што има едно прекрасно хоби, кое што верувам дека е составен дел од животот, а љубител на растенијата Емилија Геневски. Добро утро. Добро утро. И се радувам што е вака ни го зазеленивте нашето студио, ни внесовте една убавина, свежина во овие зимски денови. Ирена, нели, луѓето кои што ги сакаат растенијата, неминовно е дека сакаат се што е живо, нели? Да. Емилија, нашата гостинка не само што одгледува и е љубител на растенија, туку таа е и пасиониран колекционер на растенија. Овдека имаме примероци кои што ги нема во Македонија, па мислам дека дури ни во Европа ги нема, туку доаѓаат од различни страни на светот. И убаво, како што ни кажа Сузана, вистина ни го разубави студиото. Малку ама одма е поинаку, така нели? Да, ние одолжиме рекламниот од блок, но претходно да ја прашам, Емилија, колку време се занимавате со ова хоби? Па пасионирано веќе 8-9 години, меѓутоа цел живот сум со растенија. Навистина ви се восхитувам, ќе ми откриете после некоја тајна што е тоа што успева во собни услови секогаш да имаме здрави и убави растенија, но претходно ајде да го проследиме рекламниот блок. И по рекламниот блок се враќаме назад во студиото на Алфа Телевизија и продолжуваме со оној разговор кој што ни го најави Сузе. Значи, ова утро наша и ваша втора гостинка е Емилија Геневски, љубител на растенија или слободно можам да кажам пасиониран колекционер на растенија. Веќе да. Емилија, добро ви утро. Добро ни дојдовте во утринската програма. Вас ви ова прв јавен настап и ви благодарам што ја прифативте нашата покана. Имаме овде на масичката на вистина ретки растенија, растенија кои што ги нема на нашите простори. Дури ги нема ни на европско тло, така? Туку ги... Па, ги нема и веќе почнуваат полека да се појавуваат. Ете така, тоа е... Ке зборуваме за ова пополека, ке дојдеме, значи, до оваа тема. Ве праша Сузе на почетокот од каде љубовта кон растенијата. Кажавте дека многу од мала се занимавате, односно имате љубов кон растенијата. Од вашата мајка ова се потекнува, така? Да, од мојата мајка. Па многу, значи веќе 40-тина години јас сум баш директно инволвирана со нив и со одгледување и со поливање. И татко ми е многу допринос во тоа, затоа што работеше на место каде што можеа да ми доаѓаат поретки растенија. Така да, од многу одамна е љубовта. Меѓутоа, многу експанзија имаше за ковидов. Јас и предходно одгледував, меѓутоа експанзијата најголема беше за ковидот на светско ниво. Така е. Е, сега, вие живеете во куќа, така? Имате свој двор. Имате огромна бројка на растенија, кажавме нема да манипулираме со бројка, меѓутоа голема е многу. Навистина, е сега овдека имаме интересни растенија. Ајде малку да објасниме што има на масата и ова би сакала да некако ако може да се регистрира бидејќи ова е едно ретко растение и вие ми објаснувавте дека ова белото значи дека се навистина многу ретки и кажете за каков тип на растение станува. Ова е монстера, значи има многу типови на монстери, ова монстера е Монстера адансони, варијегейте, значи варијација на монстера. Значи, самото тоа што гледате дека има бело на листот, значи дека е ретко растение. Повеќето се хибриди, повеќето се хибриди, тоа сакам да ти кажам, значи вештачки се створени. Во природата е зелено, значи монстерата е зелена, така се вика адансони. Меѓутоа, кога веќе има бело на незе, тоа е веќе хибрид. Затоа се скапи, зашто се вештачки направени. Значи, имате огромни монстери. Оние што се со дупчиња, тоа сите ги знаеме тие. Значи, ви кажувам, по 1000 евра кошта. Значи, како е поголема варијегацијата на, се извинувам, македонски, како би се кажало? Варијабилата. Варијабилата, така. Да. Како е поголема белината во растението, толку е поскапа цената. Да, има веќе... Доста и во Србија има. Значи, ние вака што сме пасионирани колекционери, од Србија ги набавуваме, они ги набавуваат од Азија, така да има некој ланец, доста се скапи. Повеќето ние што сме со растенијата, значи, малце не гледаат и чудно луѓето, затоа што на вистина
чинат многу. Е, сега, вие сте, си имате свои групи, предпоставам, на социјалните мрежи, каде што се споделувате искуства, се споделувате кои растенија се може би интересни или актуелни во моментот. Па и одгледувањето, Ета, како што. Ајде малку совети до сите оние кои што не гледаат, до гледачите, бидејќи е сега студено време, нели? Да. Како студеното време влијае на растенијата, поготово оние растенија кои што, нели, ги чуваме на терасите, па треба да се внесат внатре во домашни услови. Ајде малку совети околу тоа. Околу тоа приспособување на растенијата. Тоа е најчесто поставувано прашање, да не речам, ајде, вечното прашање, кога ќе се внесуваат растенијата од надвор внатре. Значи, многу има услови, меѓутоа, најбитните услови за одгледување, за да се одржат. Сега се одржуваат растенијата. Значи, да не речам, ајде, грубо, преживуваат. Зимскиот период, така? Да, преживување, затоа што идеални услови ретко кој може да направи. Затоа, и во вака совет, треба да се возможи светлина многу, да се трнат од грејни тела, значи, да бидат подалеку од радиатори, парна, значи, скроз да се повлечат, и да има доволна влага во просторот. Е, сега, ние... Ама многу е важно и на која страна се, така? Да, многу е важно на која страна се, меѓутоа светлината е најбитна. Е, сега, ако навлезам во тоа дека ние вештачки имаме светлини, значи имаме вештачка светлина со рефлектори, јас дома имам, значи, инсталирано, мораат да имаат светлина. Да не кажам дека најбитниот фактор е светлината зимно време, пошто и нели ја нема и е темно. Влажноста, се ја зборувам, значи, за малце по-софистицирано зборувам за поредки растенија, значи, влажноста мора да се одржува доке 50... Во просторијата, така? Да, да, 50-60% на влажност. Влага. Тоа се прави со специјални овлажнувачи. И прихрана треба да се става еднаш во месецот. Треба да се има, значи, во обзир тие 4-5 работи, и најбитно е да се трнат од грејните тела, значи да не бидат директно во допир. Да, топлина, да. Која е оптималната температура во просторијата? Па, 22 степени. 22 степени, 23 степени. Меѓутоа, да е пониска несмета, поредко ќе се поливаат, ако е пониска температурата, например, 16-17 степени, кај мене во просторијата, каде што се повеќето растенија, да речам просечната е 18. Па затоа, помалку се поливаат, светлина има, значи пак ќе кажам, помалку се става прихрана, значи, да не секое речам... Секое растение индивидуално, така, да. Секое растение секое се е прикажна за себе. Да. Ве гледам додека зборувате за растенијата, со огромна љубов зборувате за нив. Што е потребно за да едно растение обстане покрај, што кажувате, овие услови, нели, оптимална температура, влага и сето, и светлина и сето тоа? Дали сега може би ова ке звучи малку смешно, ама дали разговарате со растенијата? Дали им пеете на растенијата? Затоа што имам слушано еве вака од луѓе кои што чуваат растенија, дека тие бараат комуникација. Вистина ли е тоа? Има ли вистина во тоа? Да, е веќе научно е докажано дека тие се комуницираат меѓу себе. Уште не искочила анализата, ама ке искочи за некој месец, тоа ми ја кажаа мене лично. Значи, веќе установено дека растенијата меѓу себе разговараат. Тоа јас и го осетив, не им пеам, музика им пуштам, мислам, пошто сум цел ден со музика, не разговарам со нив, меѓутоа допирот и љубовта и посветеността, значи, ми ја враќаат тие. Кога ке гледате дека од нешто многу малечко, на пример сега ова е во вода, ке стане нешто големо. Значи, со самото тоа што се развива, се буди, како да, моментот на... Не можам да го објаснам за тоа што гледате дека нешто оди напред. Со вашата љубов и со вашата посветеност, така, што расте. Живе. Да. Секоја чесна, вистина, колку е убаво да се чуи. Толку човек не може едноставно да не се вмеша во разговорот. Кажете ни, се случувало ли некогаш да стагнираат свекињата? Да. Имаат ли потреба тие некогаш да бидат во хибернација? Да, се спијат, да, имаат, да, се спијат. Еве, да речам оваа локазија, повеќето они, значи, имаат период на спијање. Имаат, да. Па, имаат доста растенија, не само... Да. Тоа е веќе и во вода, тоа сакав... Значи, растенијата покрај што во земја може да екзистираат, многу добро екзистираат само и во вода. Еве, може малце да го наведнете да видат дека
има специјални топчиња. Топчиња, да. Може ли вака во рака да ги земам, не, да видат гледачите? Водата дека... е историв за да претранспортне да, се историв. Ми беше чудно, на вистина прашав, а како е ова? Значи, ова е... Еве вака, тас, да, како тие се специјални топчиња, минерали има внатре и се што му треба на цвеќето и на растението, меѓутоа водата е најбитниот фактор за да, за растението. И љубовта. Любовта за љубовта веќе така, да, да не правиме муабет, така ми се вика и профилот, значи растенијата се љубов. Да. Дали само уште едно прашање, ќе дозволи ми, дали е важно, некаде сум слушнала дека многу е важно да не е водата ладна, туку да е одстојана вода, она која ја ставаме на мојата мајка, да речеме, многу грижливо си става да ја одстои вода, да не биде таа со некоја ниска температура, да не биде многу ладна, за да не ги, да не биде стресна цвекињата. Да, добро прашање. Треба да е колку што е температурата на собата, да, на просторијата. Јас правев експерименти со годините. Искрено да ви кажам, не е некоја голема разлика сега да не е она многу ладна вода зимно време. Инаку убава е одстојана вода, поради скопската вода е многу тврда, убава е да одстојана вода, меѓутоа на мојата количина на растенија тоа е невозможно, значи треба 30 литри вода. Летно време користам 30 литри вода на едно поливање. Да, да. Да. Да, зимно време е помалку, меѓутоа убава е. Да, убава е стојана вода поради минералите и каменецот и за скопската вода, да, што е многу тврда. Мора да ме посетим еден ден да, на вашите. Повелете, да, повелете, повелете. Благодарам. Ке уживаме. Така и се договоривме, следната наша средба ќе биде кај Емилија дома, да ги видиме на лице место растенијата. Еве, има можност нашите гледачи, ние имаме подготвено многу фотографии и видео. Предпоставувам ги видоа веќе гледачите како изгледаат вашите растенија. Е сега, Емилија, оно што е актуелно во моментов и многу купувано цвеќе, тоа е божикната звезда. Сега се веќе со почетокот на декември, таа е актуелна за време на овие божикни новогодишни празници, меѓутоа многу малку можеби гледачите знаат дека таа има и свои негативни страни, да, па би сакала малку совет околу божикната звезда. Божикната звезда е атрактивна, нели, сите? Јас од почеток пред 10 години многу ја сакав, ама веќе не ја сакам. Прво затоа што многу тешки услови бара, значи 90% ќе се исуши. Ретко како го успева, значи. А колку трае? Много... Нели трае околу 2-3 месеца или грешка? Не, таа трае многу години. Повеќе? Само, да, да. Само ако... Што мене ми се има исушено. Да. Затоа и мене 2-3 пати и се откажав. Веќе затоа што многу услови бара. Значи, прво не сака топло. Ние нели одма ќе ја ставиме на маса да не би долува. Значи, одма од стар се греши и затоа трае 2 месеци. Исто и кај мене. Не дека траела повеќе. Треба да има некој преот? Да кажем, некој период од ладно, па полека да се... Или... Невозможно е тоа ние да го направиме во домашни услови, затоа има експанзија и затоа се губат, или секоја година се купуваме, затоа што не е убава, или да, декоративна. Да, овој период. Да, инако траат со години, значи, ако се чува, како секоја нормално растение се тоа не сум знаела. Да, и сака таа ладна, е отровна, така? Да, тоа многу е отровна, тоа ритко кој го знае, сега да мора да се спомене тоа. Повеќето да не ги плашиме гледачите, да, меѓутоа сепак да бидат внимателни. Мора да се внимава. Поготово со животните, да, така? Животни и деца, значи и децата, со да. Директно, мислам еве деца како деца нели да скинат лист. Да, мора да знаете дека е многу отровна, да не речам дека е една од најотровните растенија. Божикната звезда, да, значи божикната звезда. Ете, ова е нешто што не сме знаеле, убаво е вака да се сподели, бидејќи сега се навистина актуелни и се купуваат. Да, да се внимава, да, не дека ние сега ќе ги конзумираме, меѓутоа треба да се внимава. Да, така. И да не е баш на место каде што е достапно до животни и што велите до мали дечиња и така. Добро е сега, ова е едно од исто така од оние неблагодарни прашања. Меѓутоа, морам да ве прашам, имате ли ваше омилено растение или омилен цвет? Или што најчесто подарувате вие кога, еве, кога е некој празник, да кажеме, што најмногу им подарувате на... Обичан или на припадничките на понежниот пол секогаш подаруваме цвекиња. Што би препорачале вие? Еве вака за мене на пример омилено цвеќе ми е розата, ама сега тоа е претпоставувам на сите име тоа цвеќе. А не име на сите. Ама еве ваше кое и што најчесто подарувате и што сакате да ви подарат? Оф, ја што сакам да ми подарат? Па најчесто ја сама тоа си го координирам. Инаку јас еве би подарила орхидеја како и секако со 10 совети како да се чува. Многу ја сакам орхидејата.
Има па, имаме, типове, имаме малце да, време, ајде да, малко имам побрзо да ги кажеме советите за орхидеја, бидејќи да. И Суза, мислам дека прашуваше за орхидејата, да. Орхидејата како подарок, јас многу ја сакам и воште трајно растение, mm-hmm. Значи кај мене орхидеите веќе се по 10 години, се цветаат. За орхидејата може многу да се збори, меѓутоа на блицке ве кажаме, да. Значи ако сакате да ви цвета, мора да ја чувате на исток. Мора да биде една во друга ставена, нели таа безик од саксијата и да биде ставена внатре. Во внатрешната еве да ви објаснам пластично, еве вака на пример, значи во овој дел каде што е орхидејата до пола се става вода и орхидејата се става вака. Ја ставате 3 недели и тоа сака орхидејата, ништо повеќе. Мора да ѝ се возможи исток за да цвета, значи мора сонце да има. Јас мислам преку 10 години имам орхидеи, значи ништо повеќе од тоа, значи не е баук орхидејата. Полевањето там... еднаш во неделата или? Не, не, на 3 недели. На 3 недели. Да, на 3 недели, значи во внатрешниот дел на саксијата. Значи јас нешто грешам, да? Да, повеќето грешат, да, повеќето грешат. Ова ви кажам основните начала на чување, инаку може да ви зборам сад време за орхидејата, немаме време. Значи тоа е тоа. Во внатрешниот сад на орхидејата мора да се стави до пола вода, доволно. И 3 недели, на секој 3 недели? И ке се ја гледате, си пушта гранки, да, на исток. Само на исток, евентуално на запад не сум пробала, јас кај мене на исток сум пробала, да знаете. Тие се најосновните растенија, најосновните совети за орхидејата. Немате утка тука. Треба да цвета два пати годишно, меѓутоа еднаш да ви цвета е успех за орхидејата. Да. И кога цвета? Кај мене цветаат, еве сега кај мене веќе една цветна гранка пуштила, значи негде овој период почнуваат. Во моите услови, значи во сите домови се различни услови, тоа морам да ви напоменам за сите растенија. Значи немаме by the book ова. Многу интересна темата и посебно за орхидеите. Значи температурата е битна, се е битно кај мене. Значи ја ова зборам од моја искуство. Почнуваат негде во февруари, цветаат до мај, до јуни. Значи, 4 месеци имате цвет преуба. Ме ставивте во голема дилема. Значи, да. Мене ништо не ми преостанува или да го сменам станот, или да ги сменам цвекињата. Да, да, или исток. Јас немам исток. Исток за 99% од растенијата е битен. Исток. Так. И ние цвекјариве, се извинам ако е... Не. Цвекјариве, ние се викаме цвекјари, значи... Што сме по растенијата, кога би купувале ли стан или куќа, прво истокот го гледа. Така, благодариме многу. Имаме уште многу навистина муабет со вас и ова ќе биде, ова е наша прва средба, нема да биде и последна. Кажавме дека следен пат ќе бидеме ваши гости во вашиот дом, да снимиме тоа на лице место како изгледаат вашите растенија и се надевам ќе поделиме некои совети до гледачите за тоа определено растение како се одгледува. Емилија, ви благодарам што го скршивте мразот. Да, ви ова благодарам и вам и извинете, морам да кажам да искучиме малце од анонимноста зашто има многу љубители на растенија кои што се бавиме со ова, значи стварно со љубов сме посветени. Си споделуваме растенија, си правиме дружби. Браво. Така да, многу убава енергија, преубава енергија од растенијата и од природата, мислам. Ви благодарам и вам. Ви благодарам за гостувањето. Посакувам успешни и среќни новогодишни и божикни празници и се гледаме во наредна прилика. Благодарам. Благодарам.